Двајца штипски диџеи се единствените Македонци кои годинава ќе бидат дел од мегапопуларниот музички фестивал Екзит, кој се одржува на Петроварадинската тврдина во Нови Сад. Тие ќе настапат заедно со над 700 изведувачи од 60 држави во светот, колку што годинава ќе учествуваат на Екзит. Пуштам комбинација повеќе на минимал техно, асид, комбинирам различни траки во различен момент, така да не можам да дадам некој специфичен стил, затоа што правците може да се движат различно. Ова е прв настап на двајца штипски диџеи на фестивал со волку голема популарност и посетеност, но тие зад себе имаат големо музичко искуство. Почетоците ми се од 2004 година и од секогаш ме привлекувала агресивната музика и затоа се одлучив на техно музиката, затоа што таа највеќе ми исполнува и можам лесно да ја комбинирам во моите сетови. Досега имам околу шест траки, песни. Тие се веќе издадени во издавачки куќи. Настапот на Екзит е огромна шанса за меѓународна промоција на Ненад Омен и Нино Манчини, зашто тие ќе бидат дел од едно огромно музичко семејство, а нивната музика ќе ја слушне исклучително бројна публика. Овој фестивал, да, во обем и на популарност е еден од најголемите и ми е големо задоволство што ќе бидам дел од луѓето кои што ќе приредат забава за посетители од над 100.000 посетеност на фестивалот. Инаку ова е 16-то издание на Екзит, кој постои од 2000-та година и е носител на титулата Најдобар европски фестивал. Секоја година фестивалите обединуваат публика од целиот свет, а годинава настапот на Омен и Манчини под Петроварадинската тврдина ќе донесе и многу гости од Штип и Македонија.